Деновиве роднокрајната литература на Кочани е збогатена со уште едно дело, поетската објава Првенец на Атанас Ѓоргиев. Се работи за поетската книга под наслов Рефлексии на Атанас Ѓоргиев, долгогодишен член на литературниот клуб Копнеж и афирмиран музичар на кемане со изведба на народни песни од осоговијата и кантавтор на безброј песни кои се изведувани на пензионерски и други натпреварувања. Книгата Рефлексии ја објави јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани, а е печатена во тираж од 200 примероци во печатницата Генекс во Кочани. Книгата содржи 45 песни, жанровски различни, во кои Ѓоргиев пее за љубовта, за сеќавањата од детството, за заблудите и очекувањата од животот, за убавините на осоговијата. Како рецензент на книгата на Атанас Ѓоргиев се јавува Ленче Стоименова, која во рецензијата ќе напише: Со мисла ќе се прошета низ убавото родно село, зелено како салата и кладенец извор вода. Со дланка над очите ќе го види далечниот хоризонт и низ таа убавина ќе овековечи незаборавна слика за да смири душа.